Ова видео е дел од јавниот надзор над јавните набавки што го спроведува Центарот за граѓански комуникации. Во рамки на истражувањето откриваме случаи на тендери со сериозни неправилности и отстапувања во спроведувањето на договорите. Државата дава 1,5 милиони евра за храна за најсиромашните, но тие не ги добиваат оброците како што треба. Ова е само еден од трите случаи дел од јавниот надзор над јавните набавки на невладината Центар за граѓански комуникации. Првиот случај е тендерот од септември 2025 година на Министерство за социјална политика за набавка на готови оброци за најсиромашните жители на Скопје. Храната треба да се подготвува и да се служи во простории на девет локации низ градот. Во реалноста, граѓаните ја добиваат храната на улица и оброците често не одговараат на она што е предвидено со тендерот. За еден ваков оброк, државата плаќа 239 денари, што е значително повеќе од малопродажната вредност на производите во оброкот. Сите овие разлики значат непочитување на Законот за јавни набавки. Целото истражување е објавено на нашата веб страница ccc.org.mk. Ако и вие сте забележале неправилности во јавни тендери, пријавете ги кај надлежните институции или на нашата електронска адреса center@ccc.org.mk. Ова истражување е спроведено со финансиска поддршка од Амбасадата на Кралството Холандија во Скопје.